Македонија напредува и е на 57-то место од 180 земји според индексот на слобода на медиумите на Репортери без граници за 2022 година, што е скок од 33 позиции во однос на лани, кога беше рангирана на 90-тото место. Во извештајот се наведува: новинарите не работат во непријателска атмосфера, но распространети се дезинформации и недостигот на професионализам кои придонесуваат за опаѓање на довербата на општеството во медиумите, што ги изложува независните медиуми на закани и напади. Медиумите. Да. Зошто? Па они се најискрени. Има телевизии што лажно известуваат, има некои реални. Сега кој партиски, кој се определени. А медиумите не би требало да бидат партиски. Тоа е најлошо нешто. Секој си влече за неговата партија. Иако телевизијата е доминантен извор на информации, онлајн медиумите играат важна улога. Исто така, постои голем јаз помеѓу употребата и довербата. Најгледаните ТВ станици имаат низок индекс на доверливост. Стои во извештајот во однос на медиумскиот пејсаж. Освен проблематичната доверба, кај некои медиуми прашална е и уредувачката политика која се движи од едната до другата најголема партија. Двете најголеми партии на власт и во опозиција создадоа паралелни медиумски системи врз кои го вршат своето политичко и економско влијание. Поларизацијата не е од сега, поларизацијата одамна. Има, значи, два система постојат информативни паралелни. Еден систем на опозицијата, еден систем на власта. Заземањето страна не е грев, меѓутоа грев е ако тоа се прави неетички и непрофесионално. А дека постојат два система, да, ви потврдувам, постојат два система. За економскиот контекст се вели дека, иако одредени видови медиумска концентрација се забранети со закон, редакцијата на некои од главните ТВ канали е изложена на економски притисоци од нивните сопственици. Државното финансирање е ограничено и е нетранспарентно, а независните медиуми во голема мера се потпираат на донаторите. Постои влијание меѓу маркетиншките агенции и одредени медиумски куќи, се констатира во извештајот. Во однос на безбедноста, се наведува дека, иако 2021 била релативно мирна, новинарите се често мета на вербални напади. Загрозувањето на безбедноста на медиумските работници е загрозување на медиумските слободи. Заплашувањето, физичките напади, уцени, вознемирувањето на интернет, родово базираното вознемирувачко говорење, дискриминацијата и другите форми на притисок им оневозможуваат на медиумските работници да ја работат слободно својата работа. Во овој контекст ги поддржувам предлозите за измените на Кривичниот законик, инициирани од страна на Здружението на новинарите и Новинарскиот синдикат, со кој се предлага нападите врз новинарите и медиумските работници да се третираат како кривични дела кои ќе се гонат по службена должност со предвидени повисоки казни за престапниците. Светскиот ден на слободата на медиумите се одбележува од 1993 година и секогаш на 3 мај. Целта е да се промовира принципот на слобода на медиумите, да се истакне важноста на заштитата на медиумските слободи и борбата против сите форми на влијание врз медиумите, како и да се потсети на медиумските работници кои ги загубија животите при вршење на својата работа.